Добар ден, почитувани, добре дојдовте во магазинот за родителство 0 плюс месеци на телевизија Телма. Зошто децата не сакаат да одат на училиште и имаат отпор кон учењето? Дали може би родителите несвесно придонесуваат кон тоа со своите изјави и ставови? Што е со училишните програми? Дали може би тие се застарени и не соодветни за децата од современата генерација? На кој начин да ги мотивираме децата да учат, ќе запрашаме Ана Попризова, училишен психолог. Одговорите на сите наши прашања, а почитувани секако и ваши, бидејќи ќе бидат отворени телефонските линии, ќе ги добиете веднаш по рекламниот блок. Останете на Телма. Како да ги мотивираме децата да учат и да го засакат училиштето, ќе запрашаме Ана Попризова, училишен психолог со долгогодишно искуство. Добре ни дојдовте во студиото на Телма. Добре ве најдов. Се почесто можеме да слушнеме дека децата не сакаат да одат на училиште. Имате ли чувство дека порано не беше тоа баш така и толку често? Па да, она што можам да го кажам се истражување од нашата популација. Значи, има една студија за однесувањето на децата и на младите. Таа е лонгитудинална студија и веќе 20 години се спроведува и во нашата земја и во повеќе земји, околу 50 на земји во светот. И она што може да се забележи, бидејќи низ годините, значи, се следи трендот колку учениците го сакаат училиштето, навистина е дека ако во 2002 година 70% од учениците, наши ученици, значи наша популација, изјавуваат дека го сакаат училиштето, тој процент денес, мислам, ланската година беше студијата спроведена повторно, е 40%. Значи, за сериозни 30% се менува интересот врзан со училиштето. Морам да кажам дека ова не е само наш тренд, туку е глобален тренд. Она што може да биде некое објаснување е дека практично можностите на децата сега се многу поголеми. Ако порано училиштето беше центар на социјалниот живот и, да кажам, децата се дружаа меѓу себе во поголеми групи и така натаму, сега, особено по пандемијата, тој број на интеракции помеѓу учениците е намален и со тоа што се отворија голем дел воншколски активности, голем дел нели секции, клубови и така натаму, некако се дисперзира нивното внимание и потреба. И секако она што исто глобално можеме да го коментираме е дека со воведувањето на интернетот генерално потребите на учениците се сменија и сега е прашање, ова не се однесува само на нашата земја, туку еве и современите педагошки системи се бават со тоа како да образовниот систем и процес се адаптира на она што значи интернет, на она што значи социјални мрежи и секако сега овој најнов предизвик со вештачката интелигенција. Значи, целото образование е ставено пред голем предизвик. Да. А што е со преголемите обврски училишни и вонучилишни, веќе споменавте? Еве да почнеме со со концептот на училишниот ден. Децата имаат понекога 6, 7, 8 часа, потоа да дома. Треба да напиша домашно исто така за 6, 7, 8 часа следниот ден. Понекогаш родителите велат дека највредните ученици не успева да го постигнат тоа, особено ако треба да појдат и на некој курс или пак на некоја спортска обврска и слично. Дали може би на ваков начин? Па да, на вистина и еве во однос на студијата што ја спомнав, таму има токму и такво прашање кое што вели дека учениците 50% од нашите ученици, значи тоа се ученици на 11, 13 и 15 години, пријавуваат или истакнуваат дека имаат, чувствуваат умерено или умерена или голема оптовареност во однос на училиштето. Така да и тој момент треба да се земе во обзир и треба да се работи на тоа да се направи еден баланс помеѓу тоа што значат часови
во наставната, во наставата, во наставниот ден и да се земат во обзир да бидат, да кажам, примерно на возраста и примерно на времето за дадени и домашните задачи. Сега, колку во тоа успеваме, особено со тој тренд нели на дополнителни курсови, воншколски активности, на вистина се случува да учениците имаат некогаш премногу обврски, премногу активности. А што е со она што се случува во изминатиот период, наставната програма кога не секогаш одговара на зрелоста на ученикот? Значи, училиштето има одредени стандарди што ги очекува од детето. Детето се труди, но тоа не може да го постигне. И сега тука кој е виновен? Па добро. Ова е исто комплексно прашање. Значи, од една страна, наставникот е тој кој што треба да ги прилагоди содржините во наставната програма на возраста на децата, на самата паралелка. И во тој дел треба да се реагира и од страна на родителите, а секако и Бирото за развојно образование и останатите институции кои што се одговорни за наставните програми и за реализацијата, да тоа се усогласи. Јас верувам дека ова е период на усогласување, на прилагодување, нели има во основното образование нова концепција и преамбициозна би рекла. Да, веројатно, мислам, немам искрено, аз бидејќи средно образование повеќе работам. Оно што се препораки, да кажам, коментари, треба да се земат во обзир за да се направи усогласување. А што е со родителите? Дали тие понекогаш ненамерно вршат притисок врз децата со одредени изјави? Мораш да учиш. Или пак лесно ти е тебе, јас на времето немав никаква помош, а бев скрос одличен и слично. Да, видете, нашето образование тука е пред еден сериозен предизвик, особено во тој, да кажам, однос или тоа партнерство со родителите, бидејќи во основа процесот на учење е процес на поврзување со најпрво со родителите од помала возраст, а потоа и со наставниците кои што се нели првите авторитети, модели за учениците. И во тој дел, доколку родителот, јас тука и препорака давам и за родителите, самите да првин се препрашаат колку се тие спокојни врзани со образовниот процес. Многу често родителите се премногу анксиозни, премногу возбудени, премногу вознемирени и тоа го пренесуваат на децата. Очекувањата на родителите исто така, значи се многу високи и многу често не се реални со она што нивното дете го поседува како потенцијал. А притисоците врз наставниот кадар од страна на родителите исто така се огромни и она што треба да е работа на наставникот, да тој може да укаже кога има пад на успехот, кога детето треба повеќе да работи. Место родителите да бидат благодарни на тоа дека наставникот укажува, затоа што учењето значи дека да, во овој дел треба повеќе да работам. Некако фидбак е оценката. Кај нас оценката се доживува како, не знам, нешто од највисоко државно значење и ако не се сите петки, стравот на родителите оди во две насоки. Една насока е дека тие не се доволно добри родители, кога нивните деца не се скрос одлични. И второ, оди во насока на тоа, на тие катастрофични фантазии, дека детето понатаму нема да може да го продолжи школување. Да се запише таму каде што сака, да. Дека кариерата е доведена во прашање. Јас најодговорно тврдам, значи сега нема дете кое што сака да го продолжи своето образование на универзитет, а да не се запишал. И сакам да ги растрашам родителите дека тоа беше пред 20-30 години при таква селекција и така натам. Оно што е важно детето да научи, а децата се многу реални сами кога ќе ги прашат. Ако ги прашате колку вложи ти, дали е тоа што ти го вложи, го доби. Добивате реални одговори? Колку вложи, мучав, колку... На вистина.
Значи, прашайте ги децата. Јас во мојата канцеларија секогаш се многу реални. Реални се и пред родителите. Так. И сега, заради тоа што родителите вршат таков притисок, имаме две тенденции. Едната тенденција е перфекционисти, кои што ако не се сите петки, па децата веќе соматизираат, добиваат панични напади, анксиозност, депресивност и така натаму. Другата крајност е не ми е гајл. Значи, кога веќе заради тој притисок не можејќи децата да се справат со него, почнуваат да влегуваат во тоа дека не ги интересира, а длабоко во нив секако дека ги интересира. Затоа што детето, поддршката врзана со учењето ја сваќа како колку родителот ме прифаќа, колку родителот ме сака на помала возраст. И сега, ако постојано е детето критикувано од родителот, не успеа да напишеш, сите други се подобри од тебе, нема да можеш да завршиш, нема да се запишеш, детето добива чувство дека што и да прави, колку и да се обвидува, дека не може да го задоволи родителот. И тоа се сериозни понатаму, значи, како да кажам, оставаат траки на психичкиот развој на децата. Споминавте дека амбициозноста голема на родителите понекогаш може да доведе до проблем, но што е доколку пак родителите пак се комплетно незаинтересирани за образовниот процес или поретко среќавате такво нешто? Јас не сум сретнала до сега родител кој што на детето му вика да не учи или родител кој што не покажува интерес. Може би се родителите поотворени, сакаат, даваат повеќе подршка, може би еден дел од родители ја префрла одговорноста на децата, дека тоа е нивна и апсолутно се сложувам со тоа, меѓутоа исто така е важно да таа одговорност биде примерна на возраст. Значи, треба да се земе во обзир дека на помалите ученици им треба поголема подршка и присутност на родителите, а на поголемите апсолутно е контрапродуктивно доколку родителот ги презема сите обврски. Проблем ли е ако детето не е доволно независно кога ќе започне во образовниот процес? Па проблем е затоа што тоа влие... Бидејќи родителите постојано сега учат со своите деца. Да. Им создава такви навики. И потоа се случува да и во средно образование треба родителите да седнуваат со децата и да учат. Или да им го знаат родителите распоредот на часови на децата, им организираат, има, не знам, до екстремни случаи, кај што 6 часа, 7 е на настава и после 6-7 часа е приватно во дневен престој, кај што одново ги учат истите работи. Значи, мора да најпрвим тој притисок од образованието да го тргнеме на страна, да ги охрабриме наставниците, да реално оценуваат, затоа што верувајте, освен во овој регион на бивша ју, да кажам, простори, секаде наставниот кадар оценува реално. И тоа веќе му дава на родителот, а и на самиот ученик, како нели се зголемува возраста, една реална перцепција за тоа кои се неговите капацитети. Кои се неговите потенцијали, кон што да се насочи во иднина. И сега ние имаме во денешното време, креираме со тоа сите петки практично нереална слика кај децата за тоа кои се нивните капацитети. И се случува да матуранти на 18 години не знаат да се што да одберат, затоа што не може да направат проценка што е нивен интерес. И затоа многу е важно да наставниот кадар биде поддржан да го работи тоа што треба да го работи. Да родителите го намалат притисокот, да ги пуштат наставниците да работат, бидејќи наставникот е во контакт со многу деца и може фина разлика да направи кое дете повеќе напредува, на кое му треба поголема поддршка. И тоа треба да биде сигнал за родителот да тој ги сослуша нив и да работи во таа насока со детето. А како што споменавте, повеќе оној концепт сите петки за да се запише на факултет или пак во посакуваното средно училиште, не важи, како видете, што споменавте. Видете ги бројките на колку има слободни места на универзитетите так. Во Македонија. Так. Ајде да проговориме за учењето лекции. Многу ученици не сакаат да учат цели лекции, но тоа мора да го направат. И доколку не сака, тука сега следи казна од страна на родителот, а понекогаш и награда.
Функционира ли тоа? Видете, тоа генерално од психологијата зборуваме за два вида мотивација. Едната е внатрешна мотивација која што е произлегува од нашиот личен интерес, да нешто од нашето љубопитство, да нешто совладаме, да истражиме. А другата е надворешната мотивација, наједноставно кажано, со морковот и со стапот. И сега, ако ние го поставиме принципот дека да, за се што ќе направиш или ќе совладаш, ќе добиеш награда, тоа е тоа на што го учиме детето. Апсолутно, јас не сакам да го сведаме учењето на играње, затоа што учењето е стекнување на вештини што бара дисциплина. Значи, бара да се знае каде се учи, во кој простор, во кое време се учи. И тоа е она што децата, нели, веќе и во градинка почнуваат, а и во почеток на тие нижите оделенија да го совладат. Меѓутоа, поставување на морковот и стапот врши работа некаде до, може би, крај на основно образование. Во средно образование, кога веќе адолесцентот има потреба за индивидуација, да на некој начин ја гради својата личност наспроти или во околината, тоа веќе не функционира. Она што јас го препорачувам е да, бидејќи учењето, првите искуства на детето со учење се практично многу емоција има, затоа што родителот тука разменуваат, па го пофалува детето, го охрабрува да истражува и детето чувствува задоволство, затоа што тука е со родителот, тука е понатаму со, нели, воспитувачот, наставникот во градинките. И сега тој тренд, ако ние сите промовираме сега, ти тргнуваш во прво и веќе твојот живот заврши, или како да го кажеме, веќе нема да биде тоа како што било. Ништо како што било. Им ги генерираме стравовите на децата. Mm-hmm. И отеднаш ти имаат чувство дека сега веќе не знам како треба да се однесуваат, како војници во училиште. И многу е битно да тој контакт се задржи помеѓу родителот и детето, затоа што тоа е во основата на секое учење. Учењето не е само лекција. Се учат многу работи. Колку родителот е повеќе во контакт со детето, да поразговара. Ајде да видиме сега ова како да го направиме, што можам јас да ти помогнам. Па дури сега на вистина интернетот нуди секакви опции, тогаш има шанса да разбудиме таа љубопитност кај детето и да тоа самото, или таа внатрешна мотивација, самото да сака да совладува и да учи. Се случува ли дете што сака да совладува и учи комплетно да се промени за време на пубертетот, адолесценцијата, да речеме во средно училиште, да крене раце од се, а предходно се било случува. Вредно? Се случува. Пак мислам дека тука, бидејќи тој период е многу комплексен, не мора да е врзано само со наставниот процес, тука се случуваат и различни процеси паралелни, врзано со социализација, так, со градење на личноста и така, но сега ова не ми се, ова се темели само на некои мои впечатоци. Секогаш е врзано со односот со родителите. Затоа што ако родителот остане во поддршка на детето, тогаш детето што и да се случува во училиште, вон училиште, ја има родителската поддршка. Многу често се случува да родителите, не велам дека е свесно, меѓутоа несвесно, не се задоволни со постигнувањата на детето или излегува детето од нивната идеална слика како што си ја замислиле за своето дете, да тоа не го прифаќаат како такво или да се држат, е, нашето дете во петто беше со награди, па во осмо беше со награди, да не си го гледаат детето во сегашноста. Дека тоа дете сега има 16 години, има други потреби, други процеси му се случуваат. И мислам дека се може да се надмине, било каков училишен неуспех, доколку детето има поддршка. Главна е поддршката
во семејството, меѓутоа многу е битна и поддршката од училиштето. Ајде да проговориме за оние така наречени тешки предмети. Се случува детето да биде болно, да отсуствува од училиште недела, две и да пропушти одреден материјал. И потоа да не успее да го совлада и потоа да го изгуби интересот. Како да се учат тешките предмети, условно кажано? И особено во вакви ситуации кои што се релативно чести. Па, тешките предмети се одново, нели, тој баук, да кажам, најмногу за родителите, затоа што децата сами по себе, нели, не баш секогаш знаат кои се тешки или лесни предмети. Така да, и многу често ќе видите родители кои што, на кои што тешките предмети им оделе лесно, нели, така и ги поддржуваат своите деца. Така да, во тој дел мислам дека повеќе е еден стереотип отколку што е реално тоа проблем. Секако дека е многу битно да родителот следи доколку му треба на детето во таков случај дополнителна помош, тогаш има различни форми, нели, и дополнителна настава во училиштата и некакви надворешни видови на помош. Меѓутоа, јас во тој случај би пристапила со реални очекувања. Доколку детето навистина отсуствувало 2-3 недели од настава, тоа сигурно дека ќе остави трага на и на училишниот успех. Ќе му треба повеќе енергија да надокнади сето тоа. И тогаш треба реално да пристапи родителот. Да, ти навистина отсуствуваше и да е некоја четворка и да е послаб успех, многу е битно дека детето во крајен случај го надминало тој период и да се оди понатаму. Така и детето ќе научи, затоа што е нереално очекувањето, 3 недели, 4 недели отсуство, тоа е многу материјал. И тогаш родителот не треба да има нереални очекувања. Ке ги поканиме гледачите, сигурно имаат прашања кои што се поврзани со темата на која што говориме, почитувани од овој момент емисијата ќе биде контактна. Каква улога има врз училишниот успех самиот карактер на детето? Дали е тоа интровертно, затворено, не зборува доволно, да речеме, па се случува ли поради тоа наставникот да не може да го процени неговиот влог, неговото знаење и слично? Или пак некој што е екстровертен, па повеќе доминира на часот? Па, видете, ние во настава, наставниците повеќе сакаат да комуницираат со екстравертните, затоа што тие со оние кои што ќе кренат рака, полесно оди комуникацијата. Тие со оние кои што се експресивни, кои што многу често ја креираат динамиката на часот. Меѓутоа, искусен наставник секако дека ги препознава и интровертните ученици и им дава простор на нивен начин да можат да се изразат и нели да се искажат или им остава простор. Затоа бара и искуство, а исто така и сега овие современи методи, кај што има доста и тестови, има доста презентации, има различни начини, мислам, преку кои и интровертните ученици можат да се изразат и да кажеме, покажат тоа што знаат. Треба ли родителите да реагираат во тие моменти кај наставникот, да разговараат и слично? Па може би, ете, некој разговор во насока на тоа, или како детето, дека е може би поповлечено, да му се обрне повеќе внимание. Меѓутоа, наставникот кој што е сензитивен за атмосферата во училницата, секако дека тоа ќе го препознае и ќе адаптира различни техники за да можат сите да бидат вклучени на свој начин. А има ли вистина дека мрзеливоста сепак еден од главните фактори за лошите училишни резултати и за оној отпор кон учењето? Па, еве, она што е мрзеливост е во основа отпор кон учењето. И секогаш зад тоа што наизглед ние нели го карактеризираме како мрзеливост, постојат некакви причини зошто детето е во отпор или како тој отпор се развил низ годините. Многу често го гледаме во кај оние ученици кои што нели навидум изгледа дека не име гајле што се оценките. Но ако малку повеќе навлезете во разговор со тие ученици
ќе видите дека и такако има гајле, дека има многу битно како нивните родители го доживуваат тоа и дека има многу битно како и наставниците го доживуваат. Така да, само етикетирање, тоа не ни го решава проблемот ако никого прогласиме дека е мрзелив, туку напротив, треба да ни биде сигнал како да најдеме начин да го охрабриме тоа дете, да, дека може да совлада. Што советувате, како се надминеве таа ментална, условно речено, мрзеливост? Па, јас обично барам од учениците кога или советувам да се договориме да направиме некаков план за учење, од кој што би почнале. Заеднички го правиме тој план со вклученост на родителите, дефинираме дати кои што се реални, дали има материјал, во што, во кој дел му треба дополнителна подршка и веќе тогаш ја тргаме етикетата, тогаш веќе го гледаме детето и правиме договор дека да, имало некаква ситуација, меѓутоа ова е сега некоја нова шанса, нова можност со подршка од училиштето, од родителите да се излезе од таа состојба. Најдов недно истражување што вели дека една третина од учениците, што не е мал процент воопшто, смета дека училиштето е неинтересно и досадно, здодевно. Дел смета дека ученото никогаш нема да им притреба во животот. Еба сега, како да се променат ваквите убедувања? Кога од старт вела, тоа никогаш нема да ми треба. Видете, во денешниот свет на интернет, кога социјалните мрежи се преполни со многу дразби и тоа го докажува и современата наука, значи на хормонално ниво, колку тие стимулуси од социјалните мрежи ја прават, каква ја прават перцепцијата на децата, сигурно еден класичен час е нешто што нивниот интерес не може да го задржи. И тоа е предизвикот на современото образование. Како да се воведат такви пристапи кои што нема да го сведат образованието веќе на помнење на податоци, затоа што сега се имате во еден паметен телефон и навистина е беспредметно да некој ги помни тие податоци. Туку како да ги учиме децата што да прават со тие податоци, тука е и критичкото мислење и сите оние логички принципи. И затоа мислам дека на глобално ниво прашањето на образовниот процес ќе се менува. Очигледно дека тоа мора да се промени што поскоро, бидејќи заинтересираноста на учениците за училиштето, како што споменавте, се намалува, може би треба да се видат некои системи кај што има подобри резултати, како што се азиските земји. Например, ти имат сосема поинаков пристап на учење, може би сето тоа би дало подобри резултати. Па да, мислам дека да, навистина азиските земји заради таа прецизност, педантност, дисциплина, доследност постигнуваат навистина добри резултати, особено по природните науки. Но она што е исто значајно е оној момент на развивање на таа дигитална писменост, затоа што кај нас се случува да децата се премногу изложени на различни содржини и потоа тоа прави проблем во наставниот процес. Така, дигиталната писменост е многу важна, а што сметате за употребата на мобилните телефони, односно примената на мобилните телефони на училиште? Доколку не се употребуваат и се забранат, како во училиштата во Франција, да речеме, може ли да се зголеми интересот за часовите, за тоа што се случува во училишната средина, социализацијата и слично? Па, јас мислам дека прво ние многу нереално ја гледаме состојбата со нашите деца, бидејќи веќе не е да зборуваме за слободно користење. Голем процент на ученици се веќе зависници од интернет и
тоа ја менува целата физиолошка структура, начинот на функционирање на мозокот, примање и обработка на податоци. И прво треба да ја развиеме свесноста за тоа, да препознаеме, да работиме на воведување на некакво свесност прво кај децата, што тоа значи и кај родителите. Голем дел родители не се бават со оваа тема, барем на овој начин, што тоа значи за моето дете. Препорачувам ограничување на користењето, соодветно на возраста, меѓутоа со забраните ние како поднебје, не знам и да се воведе забрана, колку би можеле и како би можеле тоа да го оствариме. Може би е подобро да се направи некаков договор на ниво на училишта, со родителските совети и така натаму, да барем за време на часовите, кога не се потребни телефоните, да стојат во ранците или во некои посебни делови од училницата, затоа што на вистина можат и такако да го намалат вниманието на она што се случува на часот. А и навикнати се постојано брзи слики, брзи информации да примат и потоа ќе треба да прочитаат нешто, да, веќе им представува и тоа, и проблем докажано, дека, и отпор. Мислам, современите студии го потврдува дека и степенот на концентрација и задржување на вниманието е намален кај младите сега и кај децата. Па како да препознаеме дали нашето дете не сака да учи или пак има намалена концентрација и внимание, исклучително чест проблем во денешно време? Тоа многу лесно може да се направи, значи со тоа што ќе се даде на детето задача и ќе се види колку минути ќе се измери детето може концентрирано дали да чита, дали да решава некаква активност, и си има за одредена возраст колку е степенот на концентрација на внимание. И тоа е нешто што се вежба. Исто како во теретана, така се вежба и да се зголеми степенот на концентрација на внимание со или постојано, перманентно повторување, па продолжување на времето и така. Значи тоа може да се реши, да се надмине. Не е некој проблем кој што ќе биде присутен постојано во животот? Не, би бил доколку, значи, доколку се интервенира на времено? Да. Може ли да ни дадете еве неколку конкретни предлози како да се мотивира детето за учење? Еве, доколку секој утро започува со плачење и негодување, дека не сака да оди на училиште, да биде испишано од училиштето кој е помало и слично. Јас би се вратила тука дека тоа е манифестација на нешто во односот, значи да се види кои се причините. Тоа е само една манифестација. Може би не се чувствува добро во училиште, може би нешто се случува во училиштето. Може би притисокот од страна на родителите е преголем. И од еднаш училиштето, место каде што треба или да се социализира, да се дружи, да истражува, да учи нови работи, станува место на мачење и притисок. Значи, како родители да се преиспитаме? Апсолутно. Да почнеме да тука. Разговара со децата. Децата, кога ќе им се пристапи со разговор, многу отворено, многу јасно артикулираат што и како чувствуваат како проблем. Доколку се преуморни од многу домашни, од многу учења, како тука да ги мотивираме? Тогаш треба да се намали притисокот. Повторно. Значи, не мора се да се постигне, ако се многу активности во школски, ајде да видиме што можеме да намалиме. Затоа што многу е побитно да имате спокојно дете, отколку да имате напнато и нервозно дете и родители, и да целата таа атмосфера во период на образование да биде општо напната, би рекла. А што да се преземе доколку кај детето училиштето создава стрес? Па тоа постојано се жали на болка во стомак или почува некоја кашлица психогена и слично, може би тикови кај помалите деца. Што да се преземе? Дали тогаш кај психолог е потребно да се појде? Апсолутно би препорачала, бидејќи веќе му кажува дека детето развива некакви симптоми, не знаејќи како да се справи со таа напнатост. Некои деца тоа не можат да го артикулираат, да го кажат и чувствуваат сензации во телото, чувствуваат болки, повраќање,
и така натаму. Mm-hmm. И тогаш апсолутно препорачувам да родителот го свати тоа сериозно и да се побара дополнителна помош. Училишниот психолог каква улога би имал во една таква ситуација кога детето еве да речеме повраќа, има болки во стомакот секое утро пред да тргне на училиште? Психологот е тука таа, да кажам, малка која што на некој начин би давала поддршка и би работела и со наставниот кадар и со родителите. Јас еве кај нас ги се договараме нели со учениците кои што се понапнати дека мојата канцеларија е safe space, mm-hmm. значи безбедно место кај што кога ќе се почувствуваат напнати, вознемирени, можат да дојдат да поразговараме, да видиме што може да се направи така. Вие работите со средношколци? Да, да. Во кое училиште сте? Во гимназијата Орца Николов. Во Орца Николов, таа важи за една од посолидните гимназии во нашата земја. Се имате често ученици кои што барат некаква помош, се осмелуваат на таа возраст да дојдат и да си признаат дека имаат некаков проблем и притисок? Се повеќе таа стигма, да кажам, на стручните соработници се надминува и јас можам да кажам дека секојдневно доаѓаат ученици во нашата канцеларија и учиме и техники како да се справат со напнатоста, па како да се постапи кога е многу страшно на тест, па како да се диша, па како да се релаксираат и така натаму. Тоа се тие некои брзи техники кои што можат да им помогнат и секако дека не е семоќен еден стручен соработник, но верувам дека секој стручен соработник може да даде првична подршка и да даде препораки нели во насока доколку на некој деца им треба дополнителна помош или да соработува со наставниот кадар, бидејќи многу често и пристапот на наставниците знае да биде значен за некои ученици. Значи повеќе фактори се во прашање. И сега, јас најдов нешто што е интересно. Се работи за дете од 6 години, кое што опишува всушност како го доживува училиштето. Вели, училиштето служи само да се заврши. И потом му поставуваат прашање, а после училиштето што ќе биде? И вели, ништо, после си слободен човек. Да, тоа е. Така малите деца очигледно го доживуваат училиштето, што на вистина е спорно. Мислам дека после се слободни од целиот тој притисок и од родители, и од обштеството. Меѓутоа, морам да го разочарам нели, како одговор на ова. Госта, што има 6 години од Србија. Да, така. Дека нели, сега е трендот на доживотно учење, така да може би ќе биде слободен од секојдневно одење во училиште, меѓутоа процесот на учење сега веќе или секојдневно сите учиме не само формално образование, вештини, навики најразлични, така кои се надеваше дека нели ќе научиме сите компјутери, интернет, овие социјални мрежи, меѓутоа сите постојано нешто учиме. Сега тука вештачката интелигенција, да. Тоа ќе представува еден голем предизвик во образованието. Се согласувам, да. Огромен. Огромен предизвик, многу методи кои што сме ги користеле веќе ќе бидат беспредметни и сега е навистина прашање на креација на наставниот кадар како да може да ги работи тие содржини со некои нови пристапи, но ние апсолутно мора да прифатиме вештачката така. Интелигенција и реалноста и да се адаптираме. Така да се адаптираме и сосема на крај еден совет до родителите. Што би им порачале? Па прво би им порачала да самите се успокојат во однос на образованието на нивните деца и да бидат тука за децата. Се може да се случи и послаба оценка, и некаква криза, и отпор во училиштето. Меѓутоа, ако бидат тука за нивните деца, ако нивните деца знаат дека се тука и дека родителот ги прифаќа такви какви што се, со се оно што го живеат, тогаш апсолутно помалку битно е какви ќе бидат оценките. Јас на учениците многу често им велам дека не може оценките само да ги дефинираат.
Односно дека тие се многу повеќе од нивните оценки, дека се личности со различни капацитети, со различни потенцијали и дека да, можда сега имам тројка по некој предмет, по некоја нели оценка, меѓутоа тоа не значи дека јас сум помалку вредна личност, напротив, сум многу повеќе од моите оценки. Така и не треба да се учи за оцени, тоа веќе сме го споменале многу пати до сега, но и родителите имаат бројни предизвици. Еве сега нема учебници, нема книги, не знаат од каде да најдат материјали за да им помогнат на нивните деца да совладаат одредени области. Навистина бројни предизвици. Не е лесно да се биде ни родител. Апсолутно се согласувам, меѓутоа ако го тргнат притисокот врзан со оценките, верувам дека сосема ќе им се промени перцепцијата и секако дека таа соработка со наставниот кадар апсолутно ја охрабрувам, бидејќи па и на наставниците не им е лесно нели во таква ситуација. Колку повеќе соработуваат, а не се доживуваат едни наспроти други, туку се партнери апсолутно во процесот на образование, толку по-добар успех ќе имаат и учениците, и родителите ќе бидат задоволни, и наставниците задоволни од нивната работа. Така, партнерството е клучно, како и за многу работи во животот. Ви благодарам многу за вашето денешно гостување и за појаснувањето на бројните дилеми поврзани со денешната тема. Благодарам. Почитувани, тука е заокружуваме денешната емисија, денешниот магазин за родителство 0+ месеци на телевизија Телма. Ова беше првата емисија во новата сезона. Ке се гледаме секој понеделник во овој термин, во понеделник, кога ќе зборуваме за здравјето на најмалите, но и за бројните родителски предизвици кои што се поврзани со нивниот раст, развој, но и образование, а од вторник до петок ке гледате Телма Амбуланта. Се гледаме.